Ние од Финки го имаме задоволството да имаме одлични студенти и со тоа и многу одлични дипломци, кои верувам дека ја водат напред целата IT индустрија во државата и покажуваат пример како треба да се развива една фела, една област која е, мислам, главен двигател на економијата денес во државата. Денес ќе доделиме 212 дипломи на дипломирани и на магистрирани студенти. Јас сум навистина многу задоволна од квалитетот на кадрите кои што ги продуцира Финки. Во разговорите со собствениците на компанији, домашни и странски, секогаш е тоа потенцирано дека навистина има солиден потенцијал овдека. И срекна сум заради тоа што ние како Министерство успеавме во текот на годиниве да воспоставиме одлична соработка со Финки, која што јас мислам дека нова година дека еве кулминираше во смисла на тоа дека обезбедивме заедно со поддршка на кинеската влада и еден клауд дата центар многу современ, многу модерен, кој што ќе овозможи не само значи да се хостираат решенијата од областта на образованието кој што ги има државата, туку и за студентите ќе се обезбеди практична работа.